Ниче Димовски Македон. Најголемата вистинска тајна на светот. Издавач Ниче Димовски. Посвета. Им се заблагодарувам на сите мои пријатели за поддршката во сите сфери од животот, но уште поголема благодарност упатувам кон сите мои непријатели кои беа критички настроени кон мене. Тие се оние кои најмногу ми помогна да бидам она што сум денес. Ако не бевте вие, немаше да бидам и јас. Книгава од се срце му ја посветувам на древниот македонски народ. Кога би можел да избирам, повторно би се родил како македонец. Исто така и на сите вас, кои секојдневно чекорите по патеките на вашето постоење, уморни од бремето на денешницата. Не заборавајте дека во животот малку се учи од победите, но затоа од тешкотиите и препреките се учи многу. Без разлика на тоа кој си, книгава е напишана за тебе, за твоето второ јас, она јас кое сите ние го носиме во себе и на кое секојдневно му робуваме. Денес е денот на твоето будење и тоа ќе помогне да не разбуди сите нас, целиот овој заспан свет. Кога луѓето би ги дознале мислите на Бога, што би се случило со овој свет? По неколку денови ги отворив очите. Зошто се вратив, а беше толку убаво? Изнемоштеността не ми дозволуваше да го помрднам ниту малиот прст. Чувствував дека ова е последниот ден од моето постоење. Целиот живот ми поминуваше во слики како на филмска лента. Со невидена брзина, молскавично. Секој миг беше вечност. Додека сонцето заогјаше од мојата десна страна, си велев, сите пари на светот да ги имам, утрешниот ден нема да можам да го купам. Одеднаш се сетив колку време од животот потрошив за безначајни работи. Ми прелета мислата дека човекот се надева и кога ќе изгуби секаква надеж. Решив, ке преживеам. Морам да ја измамам смртта. Не може таа да е посилна од мене. Имам толку голема тајна што ми е дадена на чување и морам да му ја откријам на мојот народ. Мора да се вратам во Македонија и да го исполнам аманетот. Може да му се помогне само на оној кој сака, но никогаш на оној кој не сака. Од авторот до читателите. Сите ние патуваме низ времето и просторот. Во мислите одиме и тамо каде што не постои време и простор за повторно да се вратиме на целта. Целта за некој е успех, а за други не успех само затоа што така сме замислиле самите. Светот навлегува во нова ера на љубов, хармонија и благосостојба, во која што материјалното се повеќе ќе ја губи својата моќ пред налетот на духовното кај луѓето. Влегувањето во ерата на новата духовност ќе донесе можности што во моментов не може ниту да се замислат. Човештвото се наоѓа во фаза на забрзано созревање, она што луѓето не го разбираат, речи си секогаш го отфрлаат, не го прифаќаат. Поради едноставноста на најобичните нешта, кај луѓето се создава впечаток дека тие се неверојатни, па затоа ги отфрлаат, ги комплицираат. Потоа, се е потешко остварливо. Принципите на техниката, разработена во книгава, се вечни и денес се подеднакво применливи, исто како и пред многу векови. Причината што светот не ги применува и со подценување гледа на нив е втемелена токму во нивната едноставност и токму затоа со векови патува во темнина. Оваа книга ги декодира тие едноставности и ги објаснува со научни факти за луѓето повторно да не ја доживеат темнината. Запомнете, вистината не секогаш е во фактите, но секогаш е во нивната усогласеност. Науката од секогаш се занимавала со наблюдување и со мерење на појавите, односно со активно следење на сето она што има своја јасна манифестација. Оттука
И заклучок од дека за нешто да стане предмет на научно истражување, тоа нужно мора да има своја манифестација во реалноста. Токму од сето она што, како ново, ќе се проследи и анализира, подоцна се раѓаат и нови науки. Ако 20-тиот век беше век на анализа, 21-виот е век на синтеза. Ако во минатиот век го анализиравме атомот, денес со свесно спојување атоми, ќе создаваме се што ни е потребно, се што човекот може да замисли. Не е случајно создавањето човечки органи со помош на матични клетки, ниту пак тоа што нанотехнологијата се применува во најразвиените земји. Сето она што е напишано во книгава, исто така не е кажано случајно, затоа што техниката разработена во неа е замислена како нанотехника, само што во овој случај местото на атомот го зазема мислата. Испитувањата вршени, за да се подкрепат фактите приложени во книгава, наложуваа потреба од консултирање обемна литература, во која ретко се наоѓаше совршен спој на анализа и синтеза. Забележав дека оној кој ја владее теоријата е добар учител, но поретко е добар оперативец и практичар. Затоа трагав по метод. Додека ја читате книгава, ќе откриете дека многу ваши стари навики постепено се заменуваат со нови, добри, и дека тие ви го менуваат животот. Сите правила на игра во оваа книга имаат меѓусебен однос. Почнете со едно и тоа ќе ви го покаже патот до следното. Книгава ќе биде вашето најубаво патување и од него ќе го научите сето она што досега ви било непознато или немало кој да ви го каже. Самиот космос ќе ви помогне ако вашите мисли, зборови и дела покажат што точно сакате. Сушност, оваа книга представува практичен водич низ животот во која со секое препрочитување ќе откривате нешто ново и ќе можете да го примените како ваше животно искуство. Примената на техниките застапени во неа ќе ве доближат до хармонија на психичкото и физичкото во вас. Патот на оваа книга е обележан со јасни патокази преку говорот на обичниот човек. Во неа не е користена научна терминологија со цел да биде разбирлива за сите кои ја читаат, освен каде што тоа било необходно за толкување одредени тези. Во одредени моменти ќе забележите нешто што ви е познато, но не сте можеле да го формулирате и да зборувате за тоа, само за да не бидете необични за околината и за вашите најблиски. Во други моменти пак, на совршен начин ќе ве доведе до состојба на способност да ѕирнете во собствената душа. Сето ова е со една единствена цел, да ве мотивира да си ја измиете душата, да се пронајдете себе си и да го започнете вистинскиот живот за кој всушност и сте дојдени на овој свет. За да може секој да ме разбере, ќе настојувам да објаснувам најсликовито со едноставни, чисти и јасни македонски зборови, бидејќи македонскиот јазик е доволно богат за да може да се објасни сето она што треба да се разбере. Токму како што во нашата Македонија велеше Свети Климент Охридски, подобро е да напишам 5 зборови разбирливи, отколку 1000 неразбирливи. Книгава ќе ве научи како да ги најдете одговорите на прашањата што од секогаш сте ги поставувале, а за кои не сте знаеле дека се во вас самите. Вашите мисли, претворајте ги во дела и никогаш не помислувајте да му се вратите на стариот начин на живење и мислење. Во пресрет на вашата мисија, ќе се сетите на книгава и ќе започнете многу полесно да пловите низ океанот на вашиот живот. Постојат работи што се вистинити, но не можат да се докажат научно. Такви се многу вистини по кои што медицината и другите науки се уште трагаат и ги истражуваат. Оној мал процент што овде не е покриен теоретски, вие секојдневно го објаснувате и знаете дека постои, но не знаете како да си го објасните, ниту да го дефинирате. Во моментов за вас, најважно е дека сето ова што ќе го пронајдете овде се точни и прецизни дефиниции.
ќе дознаете како тоа свесно да го користите во иднина дури и пред науката да го докаже. Наближува времето кога ќе се создаде нова теорија со која што научно ќе биде подкрепено сето она што денес за многумина е невозможно. Оваа книга се однесува на научна теорија што сите ние несвесно ја користиме, но никој досега не ја дефинирал. Таа теорија се вика нанодијанетика и се однесува на систем од изложени идеи и сознанија за значењето на мисловниот процес, како и обопштување на стекнатото искуство потврдено во практиката. Таа го проучува дејството на мислата врз човекот, кој ги избира патеките по кои патува ни својот живот преку начинот на кој размислува. Сите ние сме едно. Ние можеме да изедеме колку што ни дозволува апетитот, а другото парче од лебо треба да го оставиме за некој друг кој е гладен. Дајте му го нему, како што јас сега ви го давам вам. Ке се изненадите од сознанието дека колку повеќе давате, толку повеќе ви се враќа. Законот на природата не знае за грешки. Кога еднаш ќе го разберете и научите, веќе може и да заборавите на неговото постоење, затоа што ќе ви стане навика. Но тој вас нема да ве заборави и ќе ве прогонува со сите добра познати на овој свет. Ќе ви го подари она по која сите луѓе копнеле од создавањето на светот. Ќе ви ја даде моќта да се пронајдете себе си и никогаш повеќе да не се изгубите до крајот на светот. Не е случајно што оваа книга во моментов е во вашите раце. Убавите работи во животот ни се случуваат кога сме подготвени за нив. Затоа е потребно да се фокусираме на нив и тие ќе започна да се случуваат. За да создадете убави работи, потребно е да ги промените старите убедувања за кои панично се држите во животот. Обидете се и верувајте дека најголемата препрека за да се случи голема позитивна промена во вашиот живот сте само вие и никој друг. Само од вас зависи како и во колкава мера ќе ги искористите неограничените можности што ви ги открива книгава, за да постигнете успех на секое поле од животот. Сето она што е овде дадено може самостојно да се научи и да се примени во пракса од секој кој тоа ќе го посака, и тоа на многу едноставен начин. Токму во тоа се состои убавината на ова дело, да може секој сам да ги реализира своите најискрени желби, копнежи и соништа. Не постои некој кој подобро од тебе го посакува она што ти самиот го посакуваш за себе. Токму затоа, доколку некогаш се запрашаш кој е патот по кој што треба да се продолжи понатаму, знај дека ова е твојот пат, по кој што треба да чекориш ти и секој човек на оваа планета. Доколку мудро се одлучиш да зачекориш по патот на вистината, брзо ќе стигнеш до незиниот извор, додека другите се уште ќе го пијат она што самото ќе пристигне на устието од незината река. Меѓутоа, колку тоа ќе биде чисто и незагадено тогаш, тоа е сосема друго прашање. Не заборавај дека твојата природна состојба е здравје, среќа и неограничена моќ, па колку повеќе веруваш во тоа, се повеќе ќе го имаш во својот живот. Секогаш кога искрено ќе посакаш да направиш промена, ќе добиеш нешто убаво, нешто што заслужуваш. Во книгава ќе го пронајдеш токму тоа, дека овој живот не е најдобар од сите можни и дека ти можеш да го промениш само кога вистински и искрено би го посакал тоа. Како да ја читате книгава? Читај ја бавно. Таа е како убав оброк. Не сакаш да го проголташ, туку да се насладуваш, за да можеш да го почувствуваш во сеќавањето многу подоцна. Лори Лансенс. Секојдневните нови научни сознанија ни откриваат докази и ни го потврдуваат она што просветлените, мудрите и мистиците од секогаш го зборувале и го правеле. Сите чуда од мистичните учења денес,
Секој на едноставен начин може да ги примени во својот живот и да го добие она што искрено ќе го посака. Кога читаме, сите ние сме моментно воодушевени од одредени примери, предлози, заклучоци и така натаму. Но, доколку веднаш не започнеме тоа да го применуваме во пракса, истото ќе избледне и ќе исчезне. Доколку искрено посакате да си помогнете себе си и на оние кои ги сакате, секој нов предлог веднаш започнете да го применувате. Сите тајни во книгава, прифатете ги како догми кои што мора да се извршат за да се стигне до тајната по која копнеат сите луѓе на планетава – здравјето, среќата, успехот и благосостојбата. Самото читање на книгава кај вас ќе поттикне желбата за промена со чии благодети ќе создавате се повеќе позитивна енергија. Истата таа енергија ќе придонесе да се почувствувате како исполнети, здрави и силни битија. Книгава е замислена како генератор на позитивна енергија, од која можете да земете колку што ви е потребно, независно од вашите години и моментната физичка и психичка состојба. Способноста за промената лежи во моќта за препознавање на старите навики, кои не ни дозволуваат да се ослободиме од нив. Пронајдете ги стереотипите во вас и уништете ги. Станете свој најдобар пријател денес и подарете си го она за што копнеевте од секогаш. Ќе осознаете дека најлесно се помни она што искрено ќе ве заинтересира и она за што ќе забележите дека функционира во пракса. Книгава. Читајте ја редоследно и во никој случај не прескокнувајте ги насловите кои се поврзани и без нивна редоследна синтеза. Успехот ќе ви биде површен. Верувам дека при ваква сугестија нема да си дозволите да бидете површни и дека ќе го постигнете она за кое што книгата е во вашите раце – успехот. Искористете ја едноставноста на техниката објаснета во книгава. Кога на моменти ќе почувствувате наплив на емоции додека ја читате книгава, крај вас имајте едно гледалце и секогаш, кога ќе имате потреба, престанете со читањето, погледнете се и ветете си. Од денеска јас се менувам, се сменив. Ветете му го тоа искрено на вашето второ јас, бидејќи долго го очекува тоа од вас и не заборавајте дека треба да се исполни се што ќе се вети. Додека читате, забележувајте ги оние работи за кои мислите дека ви недостасуваат и оние навики кои треба да ги отфрлите. Веќе при следното читање ќе забележите дека сте се ослободиле од некоја ваша стара стереотипна навика. Ќе ви израдува чувството што ќе го побуди сознанието дека се случила промена во вас и тоа ќе биде најубавиот подарок кој што сте си го допуштиле. Уживајте во тој подарок самосвесни дека сте веќе разбудени во сегашниот момент и дека сте подготвени посмело да го живеете секој животен миг. Секогаш кога ќе посакате да се присетите на овие работи, само прелистајте ја книгава и ќе постигнете ефект како повторно да сте ја прочитале. Повеќе кратната застапеност на некои тези низ насловите е свесно вметната за да може кај читателот да остави посилен впечаток и да го поттикне да ја свати силината на кажаното. Тие мали работи се најважните, оние на кои треба да им посветите најголемо внимание. Веднаш ќе ви бидат објаснети некои термини што се несекојдневни и со кои може би првпат се среќавате. Свест и подсвест. Човековиот мозок функционира преку две нивоа – свест и подсвест. Тоа се две нивоа на активност – свесно, рационално и подсвесно, ирационално. Свеста ја користиме додека сме будни и таа користи 5% од мозокот, а подсвеста ја превзема контролата кога спиеме. Таа ги користи останатите 95% од мозокот. Лента на меморија. Под овој поим се подразбира сето она што се запишува во мозокот преку мислите во мозочните клетки, одредено како лента за посликовито разбирање. Универзална интелигенција. Подсвеста на космосот, каде што постојат сите информации.
Религиите ја нарекуваат создател или творец, врховен бог, природа, креатор на светот. Универзална меморија се содржи во универзалната интелигенција. Во универзалната меморија се е запишано со најголема точност. Од создавањето на светот до денес и таму никој не може да направи промена на информациите, дури ни универзалната интелигенција. Се што има во универзалната меморија на космосот, го има потенцијално во мозокот на одредени луѓе надарени со интуиција. Колективна меморија. Овој термин се однесува на сето она што е запишано во генерациите кои во моментов живеат и обстојуваат на планетава. Таа се дели на колективна свест и колективна подсвест. Децата до 12 години најдобро ги употребуваат своите мисли и ја одржуваат колективната меморија преку нивната чиста мисла. Енграм, запис. Позитивна или негативна случка што оставила силен впечаток. Записот се јавува и се активира понекогаш повикан, свесно или несвесно од нас самите, оставајќи последици во нашата психа и тело. Редоследот на настаните се јавува по автоматизам, дури ако не се сеќаваме и не ги повикуваме, подсвеста не повикува како одбранбен механизам против несаканото или заборавеното. Четврто ниво. Ниво на издигнување на повисок степен на духовност и свесност од таа во која што денешниот свет живее и обстојува. Ова е нивото на мудреци и метафизичари. Хемија во телото. Состојба кога се случуваат хемиски промени во организмот предизвикани од стрес, страф, среќа, љубов и кои што предизвикуваат одредени емоции. Такви емоции предизвикуваат и верба, надеж, желба, храброст, омраза, завист, пакост, лага, сомнеш и така натаму. Секоја емоција создава своја собствена хемикалија како резултат на некоја хемиска реакција. Тоа е момент на активирање на жлездите, при што се лачат одредени хормони и се активираат невропептидите. Совршено совршенство. Тоа е нешто што не може да се објасни ни со зборот совршена креација. Нешто што е замислено како идеално. Тоа е човекот, во кого секоја секунда се случуваат безброј комбинации на мислите и во атомите, во молекулите и клетките со точно одредена прецизност. Човекот сватен од физиолошки и психолошки аспект, а не од физички или социјален. Негативна енергија. Не постои сама за себе. Имено, негативната енергија е дефинирана како недостаток на енергија. Но бидејќи многу луѓе го користат овој термин, во книгава ќе се употребува за да го објасни токму непостоењето на овој тип енергија сама по себе. Нанодијанетика. Израз на авторот. За нешто да заживее, потребно е истото да се менува. Така се појави и овој поим кој што ја означува техниката на поврзување и стородни мисли, кои се причина за создавање точно одредена последица. Повеќе за значењето на овој термин во насловот наменет специјално на оваа техника. Образовен систем. Секој што престанува да учи е стар, без разлика дали е на 20 или на 80 години. Секој кој што ќе продолжи да учи, останува млад. Хенри Форд. Од најраната младост, па во текот на целиот живот, секојдневно ни надоаѓаат секакви прашања. За дел од нив тешко наоѓаме одговор или пак воопшто го немаме. Со текот на времето, разговарајќи со околината и пријателите, откриваме дека на оние прашања за кои ние немаме одговор, нема ниту нашето обкружување. Дури ни нашите први учители, наставници, професори кои ни го даваат најдоброто од себе, не можат да ни одговорат на некои прашања само поради фактот што и за нив тие представуваат енигма. Некои од нив, поттикнати од нивната професионалност, дури и не сакаат да разговараат за нешто што им е непознато. Образованието не доведува до состојба да мислиме и да се однесуваме како физички битија.
До сега никој не знаеше да ја објасни невидливата духовна енергија и за неа се молчеше поради стравот од подбивање од околината. Но и оние кои имаа храброст да проговорат пред науката, не знаеа прецизно и точно да ја објаснат духовната енергија што ја поседува секој човек. Сепак, некои научни тези веќе ја откриваат и успеваат да ја дефинираат. Насекаде ни светот се учат основни и стручни надградби на личноста. Многу решенија во нашиот живот се лоши поради тоа што во текот на образованието сме добиле погрешни податоци или затоа што воопшто немаме податоци. Во секој случај, образованието е процес во кој што систематското учење ни овозможува да го зголемиме капацитетот на помнењето и логичкото размислување, да правиме посовршени комбинации со мислите, користејќи го правото што му е дадено само на човекот, да управува со собствениот мозок и постојано да се надградува. Но животот не е само тоа што ќе не научат во училиште. Животот е збир од сето она што сме го совладале во текот на нашето постоење. Нашите најдобри учители го даваат најдоброто од себе, учејќи не на она за што се оспособени, но не можат да ни го дадат одговорот за животот и вредностите во него, бидејќи и самите секојдневно учат од новонастанатите ситуации и ќе продолжат да учат до крајот на животот преку собствените искуства, исто како и ние. Животот е училиште во кое никој не може да ни ги каже правилата додека ние самите не ги откриеме и не започнеме да ги применуваме. Впрочем, тие се индивидуални за секого. За таа цел неопходно е да научиме за едноставните, но мокни техники што мора да ги знаеме заради постигнување на собствените цели. Никој нема да ви ја каже формулата за себе поттикнување со помош на волјата, надежта и љубовта. Никој нема да ви каже како да го сочувате здравјето, отфрлајќи го стресот со цел да ги отстраните сите лоши навики. Никој нема да може да ви каже како да направите богатство, затоа што оној што го нема не знае, а оној што го има не зборува за тоа. Па ако го прашате како го создал, можно е да го изгубите како пријател. Никој не ни кажува како да стекнеме добри пријатели, но затоа стекнуваме лажни пријатели и искрени непријатели. Сега е јасно дека во текот на образовниот процес не се учи како да се справувате со животните проблеми, затоа што тие, со својата посебност, се решаваат на различен начин кај секој човек. Но се учат многу други нешта. Се добива одлична обука и ќе ви бидат потребни многу години пред да се ослободите од стегата, наметната од неа. Токму затоа Ајнштајн рекол: «Единствената работа што ми пречи во учењето е моето образование». По завршувањето на образованието, професијата ни овозможува практично и стручно надградување во одредена област, но сепак многу прашања остануваат неодговорени. Одговорите треба да ги бараме преку нашето искуство, кое и не е толку богато во одредени области со кои првпат се среќаваме во животот. Понекогаш трошиме премногу време и енергија за нешто што би се нарекло Колумбово јајце, а кога ќе откриеме дека било така, дури и ни е непријатно да зборуваме за неговата едноставност поради стравот да не бидеме гледани со чудење од страна на околината. Образованието не се состои од тоа колку сте запомниле или колку знаете. Се состои од тоа да разликувате колку знаете, а колку не. Анатол Франс. Образован не е само оној што има високо образование. Образован е и оној што може да постигне се што ќе посака и знае сликовито да ги објасни нештата, за да можат другите во целост да го разберат и да го применат тоа. Образованието може да пренесе погрешни податоци и тие ќе им нанесат штета на подоцнежните генерации. Разликите меѓу луѓето постојат затоа што секој човек ги согледува и ги решава работите според своето искуство. За една иста работа, пет луѓе користат пет различни комбинации на мисли. Резултатот може да биде истиот, но времето за доаѓање до него ќе биде различно кај секој од нив. Таа разлика понекогаш е значителна од еден човек до друг,
Сето тоа е тесно поврзано со животното искуство, наизнаоѓање мисловни комбинации за постигнување брз успех. Ова е основната причина. Зошто некој е богат, а друг сиромашен? Зошто некој постојано е успешен, а друг неуспешен на повеќе полиња од животот? Ова е основата за огромните разлики помеѓу луѓето на сите основи – материјална, здравствена, духовна и така натаму. Разликата е очигледна и меѓу браќа, сестри, па дури и меѓу близнаци, затоа што човекот е единственото живо суштество кое ја поседува моќта и нему му е дадено природното право да избира комбинации на мисли за остварување на секоја одредена цел. Сите останати живи суштества се водени од инстинкт. Ова е основната причина што човекот толку се разликува од останатите живи суштества. Ако тоа е навистина така, а така е, се прашуваме зошто сме тука? Која е нашата цел? Инстинктите и кај човекот се исти, но различноста со останатиот жив свет се согледува врз основа на духовното богатство кај човекот, што се манифестира преку интелектуалното поведение на секоја човечка единка. Човештвото од секогаш трагало и се уште во потрага по смислата на животот, од каде доаѓаме и каде одиме. Во текот на долгогодишното трагање и ние и нашите предци го занемаруваме фактот дека конкретен одговор досега не постои. Секој човек има своја судбина, единствена и независна. Човековата уникатност се учи секојдневно до крајот на животот. Секој нов ден се соочуваме со предизвици за кои другите и не знаат. Дури да ги имаме истите предизвици пред нас, секој човек прави индивидуални комбинации на мислите, засновани врз доживјаното искуство, стекнато од се што е видено, слушнато, прочитано, научено. Мудар е тој кој што не тагува по нештата кои што ги нема, но им се радува на тие што ги има. Епиктет. Разликата можете да ја забележите и во вас, ако, например, сте прочитале некоја книга, а потоа гледајќи ја филмуваната верзија, ќе се разочарате бидејќи вие, при читањето на книгата, сте создале ваши слики, а режисерот на филмот создал свој собствени. Секој има свои индивидуални комбинации на мисли, свесно направени по собствена желба. Човекот треба да го следи својот пат и да постапува онака како што мисли во согласност со своите искуства. До собственото усовршување се доаѓа преку препреките кои што се од суштинско значење за остварување на целите во животот. Кога научените лекции од животот ќе ги надградиме со актуелните препреки и проблеми на кои секојдневно наидуваме, тогаш лекциите што допрва доаѓаат ќе бидат уште полесно совладани. Во животот најмногу се учи од непријатните настани. Од нив ги учиме најтешките лекции и тие ни го осветлуваат патот до целта. Затоа од сега па натаму, никогаш не бегајте од тешките лекции и радувајте се кога ќе дојдат, знаејќи дека утре ќе бидете уште посилни. Никогаш не дозволувајте тие деструктивно да влијаат врз вас, иако нивната примарна цел е да не ви дозволат да се надградувате. Но вие веќе сте помудри и ке се изненадите од леснотијата со која ке ги надминувате. Веќе ни случајно не дозволувајте да ве опфати бес кога ке се судрите со тешките животни лекции. Ова е потешкиот пад во вашиот живот, но наградата од победата ке следува веднаш по секоја тешка битка. Ако попуштите пред притисокот што ви го наметнуваат, сето она што сте го научиле ке мора да го учите од почеток на многу потежок начин. Не заборавајте дека до еден планински врв водат многу патеки, а сепак врвот е само еден. Тајната на животот е во едноставноста. Кога еднаш ќе научите за едноставноста, ќе можете да ја применувате на сите полиња. Највредната животна лекција ќе ја научите штом ќе започнете да ги заменувате лошите навики со добри и со нејзина помош ќе можете да ја остварите секоја цел. Огромен е бројот на луѓе кои живеат залажувајќи се себеси.
Трагично е што и покрај нивната свесност за тоа, тие продолжуваат да живеат неисполнет живот. Но откако се запознавте со едноставноста на животот, вие откривте една од тајните, а кога ќе ги прочитате останатите делови од книгава, ќе сватите дека само човекот ја има моќта да донесе конечна одлука за подобрување на собствениот живот. Овде се запишани сите скриени техники, тајни кои никогаш не ви биле кажани. Тајни кои што веднаш треба да започнете да ги применувате. Со нивна помош ќе ги добиете сите овоземни богатства и ќе достигнете благосостојба на секое поле од животот. Моќта на свеста го менува човекот, а потоа и целата природа на земјината топка. Таа е резултат на свесното дејство на човековиот творечки дух. Заборавете на она што сте го правеле досега. Не трошете повеќе енергија и време настојувајќи да го промените целиот свет, а не себе си. Кога би знале колку е тешко да го промените светот без да се промените себе си, тогаш би ја разбрале суштината и тежината на ова истражување. Секој ден од животот е нова лекција. Секој од нас во себе носи вечен копнеж за промени кон подобро. Во ова време на динамично живење, тој копнеж е уште поизразен. Образованието е најмокното оружје кое што можете да го употребите за да го смените светот. Нелсон Мандела. Можете да се преправате пред светот и никој да не дознае за тоа, па дури ако некој се посомнева, безопасно е се додека не му ги разоткриете мислите. Познато е дека тоа што не убива, не прави посилни. Секој човек, соочен со одреден страв, лично доживеан, најчесто поврзан со собствената смрт, може да се промени во позитивна смисла до степен од кој самиот ке се воодушеви. Тоа се случува кога човек се наоѓа во некаква безизлезна ситуација, кога е изгубен во планина, пустина, море, при авионски или бродски несреки, моменти на изнемоштеност, моменти на предсмртно чувство и беспомошност, кога надвладува свеста дека го живее последниот ден. Во тие моменти целиот негов живот му излегува пред очите и сите слики прелетуваат со огромна брзина, проследени со силно чувство дека добил можност уште еднаш да го проживее животот, макар тоа било само виртуелно. Но овој пат, како да не постои време и простор. Го гледа филмот додека му надоаѓаат и лјадници прашања поврзани со зборот «Зошто?». Животот е училиште на созревање и надградба во секоја ситуација. Тоа училиште никогаш не престанува и во него постојано се стекнуваат знаења преку нови информации, независно од годините. Во него најмногу учиме од лошите искуства и од грешките, а малку од победите. Секоја случка дава можност за надградба со поука, но непременувањето на мудроста добиена од таа мала поука секогаш е причина за создавање на големи проблеми. Понекогаш може да се сетиме на некоја поука од искуството која сме можеле да ја примениме, но во дадениот момент не сме се сетиле, па велиме, како не се сетив, а знаев. Занемарувањето на малите поуки, што ни ги нуди животот, често не доведува до вакви ситуации. Не пропуштајте ги малите поуки од книгава. Големите умови расправаат за идеите, средните умови расправаат за настаните, ситните умови расправаат за луѓето. Елеонор Рузвелт. Целта на оваа книга е да ви открие една техника, преку која ќе научите како да ја применувате тајната што секој човек ја носи во себе. Оваа техника од секогаш постоела и за секогаш ќе постои според наједноставниот закон на природата без да биде променета. Природата е совршена и незините закони никој не може да ги промени. Потребно е само да ги следиме природните законитости во сите сфери и ќе добиеме се што ќе посакаме. Судбината на секој од нас зависи само од нас самите, во зависност од исходот на битката помеѓу доброто и злото.
Кога ние свесно, ке се промениме, ке започнеме да ги забележуваме убавите работи на секаде околу нас. Создадете навика за промена на малите работи, па срекните мигови ке надојдат во вашиот живот.